Вистинската актуелната македонска музичка култура на денешницата е препуштена или оставена во рацете на некои луѓе кои се ентузијасти, кои се влюбеници во музиката и кои знаат дека единствено со вистинските музички вредности можеме да направиме некаков каков таков пресврт во духовниот кор, во духовното јадро на македонската култура. И тие луѓе докажаа во изминативе децени преку тие независни дискографски куќи, преку тие добри успеси, па не само на регионален, него и на европски план, успеси музички кои сами ги изработија без некој виден или речиси никаков никаква помош на македонскиот мејнстрим естаблишмент или македонската држава која нели постојано отвојува пари за некаква музика, дури таа некоја екипа музичка одамна не ни смета, повеќето од таа музичка екипа не ни смета на било каква помош од државата. Нормално не сите. Еве ја на пример со години се трудам да добијам помош од државата и тоа се некои ситни ковчиња кои овде и онде ни помагаат да обстанеме или да го подигнеме можеби малку нивото на нашата музичка понуда, а ќе се осмелам да кажам и тоа онака стојам со 100% позади тоа дека ова независна музичка сцена во Македонија е единствената која не само се грижи за вистинските вредности на македонската музичка сцена, него единствената која успева да ги забележи и да ги промовира единствените квалитетни македонски музички дела, автентични, современи музички дела кои говорат нешто за македонскиот музички идентитет, не само идентитетот на македонците, него на сите луѓе кои живеат овдека во Македонија, заради тоа што ние сме една фантастична мешавина на разноразни култури и народи, и токму таа мешавина ни дава ова мок, ни дава некоја чудесна мок да бидеме музички потентни како што сме. Како тоа да го промениме? Професионализација или препознавање на вистинските вредности. Само професионални луѓе, луѓе кои знаат што се случува на нашата музичка сцена и ги познаваат вистинските квалитетни музичари, можат да помогнат и на некој начин да ги преусмерат ресурсите кон оние кои веќе со децении работат на ова поле и со децении ги создаваат најквалитетните македонски современи музички дела.